да успееме од една идеја. Идејата за формирање на универзитет во источниот дел на државата својата реализација ја доби на 1. октомври 2007 година, кога започна првата академска година на новоотворениот државен универзитет Гоце Делчев. Оповикувам ректорот професор доктор Саша Митрев да го врачи првиот индекс, а студентот Боран Стаменков да го прими индекс. Јас го разбирам светот како поле за културен надпревар меѓу народите. Сетот Гоце Делчев само за 5 години успеа да привлече околу 15-16 илјади студенти, успеа да привлече голем број на млади луѓе кои што ја препознаа својата иднина. Пред да се запишам на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, дознав дека нуди над 90 студиски програми на сите факултети. Ме изненади фактот кога дознав дека УГД успешно функционира во 13 општини како посебни кампуси и дека во него има студенти од целата држава. Искрено верувам дека како дипломирани студенти на УГД ќе бидеме препознаени по квалитет на нашето образование. УГД е на многу добар пат. Факултет за секој. Еден огромен кампус, каде што сите студенти и професори се заедно. Знаењето не се купува, тоа се освојува. Од секој млад човек се очекува да знае правилно да одбере и да биде успешен креатор на својот живот. Би сакал да го видам УГД во иднината во едно ново светло, да го видам во еден модерен, нов универзитетски кампус. И мислам дека овој УГД што денеска го имаме, може да го споредиме со еден селенски брод кој тргна да оди некаде. Тој ја доби првата брзина испадна од земјата, меѓутоа треба да стигнеме може би до Марс. За да стигнеме до таму, ќе ни треба друг УГД, модерен УГД, реков УГД на новото време, УГД што прилега по својот кадровски потенцијал, по својата образовна структура, угода на млади деца, на млади луѓе кои имаат квалитетно образование, кои... и се надевам дека за 50-тина години некој Нобеловец од овог станува може да биде промовиран како значен истражувачки потенцијал на овој университет. Бидете сигурни дека тоа е правиот избор токолку е ваш. Вие сте иднината на нашето општество. Вие сте иднините лидери. Сега за својот избор сте одговорни само вие. Вашиот избор сега е Универзитетот Гоце Делчев во Штип.